Во текот на денешниот ден на територијата на државата имаше вкупно 29 пожари на отворено. Од нив 21 успешно се изгаснати, 2 се ставени под контрола, додека 6 пожари се уште активни и ќе продолжат со горење во текот на ноќта. Најтежкиот пожар е пожарот на територијата на општина Македонски Брод, кој што е навлезе на територијата на ловиштето Јасен и след еден крак се движи кон викет на селбата во Козјак, каде што денес действувавме концентрирано со еден полициски хеликоптер, 6 ер трактори, 40 припадници од Унгарија со специјални возила, пожарникари со специјални возила, како и неколку домашни пожарникари, вклучително и лица од национални шуми и ДЗС. Ефектот е добар во текот на денешниот ден, кај Јасен пожарот е делумно сопрен, останува овој дел позади мене и сум оптимист дека во текот на утрешниот ден истиот целосно ќе го ставиме под контрола. Зборувам за овој крак кој што е позади мене, а верувам дека и кракот кој што се движи кон викенд на селбата ќе биде ставен под контрола. Наредниот пожар е на Галичица, кој што влезе од албанска страна, се шири од врвот Магаро кон Стење. Таму действува локални пожарникари и припадници на Националниот парк Галичица. Оптимист сум дека во текот на утрешниот ден истиот ќе биде ставен под контрола. Имаме пожар и на Невилија. Во текот на денешниот ден имаше 29 пожари на отворено на територијата на државата. Од нив 21 се успешно изгаснати, 2 се ставени под контрола, додека 6 пожари се уште активни и најверојатно ќе продолжат да горат и во текот на ноќта. Моментално се наоѓам кај најтешкиот пожар. Ова е пожарот на територијата на општина Македонски Брод, кракот кој што навлезе во Јасен, но овде денес действувавме со ер тракторите, како и со еден полициски хеликоптер и сме многу задоволни од нивниот резултат, затоа што кракот е значително намален и верувам дека во текот на утрешниот ден истиот ќе го ставиме под целосна контрола. Вториот крак од овој монструм од пожар се движи во насока на викет на селбата на брегот на езерото Козјак. Таму горењето е драстично намалено, исто така сум оптимист дека во текот на утрешниот ден истиот може да биде ставен под целосна контрола. Вториот пожар се наоѓа на територијата на општина Охрид, но се движи во насока од врвот Магоре кон Стење, значи се движи во насока на општина Ресен, пожар кој што влезе од албанска страна. Исто така сум оптимист дека во текот на утрешниот ден ќе го ставиме под контрола. Таму действуваат 12 припадници од Националниот парк Галичица, поддржани со 4 пожарникари и сметам дека со поддршка од воздух, доколку тоа е неопходно, утре ќе го ставиме под контрола. Третиот пожар е на територијата на општина Новаци, село Полок. Действуваат локални пожарникари со 9 припадници на национални шуми. Четвртиот активен пожар е на територијата на Кичево, кај село Челопеци. Сериозен пожар кој што денес повторно силно се разгори и моравме да трошиме значителни ресурси, вклучително и хеликоптери, но и локални пожарникари, како и 20 припадници на македонската армија. Петиот пожар е на територијата на Струга, кај село Долна Белица, каде што делуваат тројца пожарникари, гори ниска вегетација, не се работи за некој многу опасен пожар. Шестиот пожар се наоѓа на територијата на општина Струга, исто така кај селото Татеши и село Добовјани, каде што действуваат 4 локални пожарникари, гори ниска вегетација и него сметаме за многу опасен и сериозен пожар. Верувам дека ќе биде брзо ставен под контрола. Во овој момент користам можност да апелирам до сите граѓани да не користат пиротехнички средства за прослава на било каков вид на семени забави или значени датуми, затоа што огнометот, кој што може би изгледа многу добро, може да биде причинител на сериозни пожари, врз кои што потоа може да изгубиме контрола, истите да загрозат и човечки животи, но и населени места. Ова изјава ја давам од Јасен. Зад мене е овој лош крак, би го нарекол, кој што навлезе длабоко во ловишето Јасен, но врз кој што веќе имаме делумна контрола. Со повеќе информации ќе се слушнеме во текот на утрешниот ден.